Хрватската уметница Нина Камењарин целосно гола се качи на врвот од павилионот на Мештровиќ, популярната џамија во центарот на Загреб. Уметницата настапи во перформансот како омаш на Томислав Готовац, хрватски изведувач кој исто така застанал гол на истото место во 1996 година и го именува своето дело «Гардија на Рајна». Представата на Нина Камењарин е дело од проектот «Иднината на политичката изведба», кој го означува хрватското председателство на Советот на Европската Унија.